Спуштена рампа, снег до колена и заклучен објект. Не пречека во некогаш најпопуларното детско одморалиште во земјава Пелистер на Баба Планина. Ова е седма година како не работи, а некогаш збираше илјадници деца на летување, зимување и настава во природа. Спортското игралиште е празно, салата за игранки демолирана, малтер се рони од зидовите на одморалиштето и балконите, а некои делови за заштита од крадци се преградени со решетки. Само муралите на зидовите и понекоја поетска творба, изложена во литературното катче, сведочат дека овде некогаш имаше деца. Во детското имам одено 7-8 години, значи од прво одделение, и можам да кажам дека беше едно многу убаво место, каде што имавме многу големо дружење, имаше деца од сите страни, значи од сите градови на Македонија. Прво и основно многу се дружевме, имавме забава, надпревари, се. Второ и најважно е што сами се самостојувавме, како од малечки од прво одделение, второ, и да се храниме, и да се дружиме. Корисничко право врз одморалиштето има Министерството за труд и социјална политика, од каде ни одговорија дека за намената на ваквите објекти, продажба или друго, одлучува владата. Сепак, велат дека ангажирале лица да се грижат за обезбедување на објектот. До 2016 година државата неколку пати го објави за продажба одморалиштето, проценето од Бирото за судски вештачења на 48,6 милиони денари, но не се јави заинтересиран купувач. Со години детското одморалиште Пелистер е под клуч, а досега ниједна власт не смогна сила да го реновира и назад да го врати детскиот джагор. Наместо да го реновираат, политичките партии се препукуваат. СДСМ го критикуваше ВМРО ДПМН дека сака да го продаде. Овие пак саркастично сечеа црвена лента пред објектот, зашто СДСМ не го обнови, а вети. Советничката група поинаку стави макети од деца, асоцирајки на посетеността која веќе ја нема. Планинарите велат дека жално е да пропаѓа ваков капацитет во срцето на Националниот парк Пелистер. Објектот во еден период започна да се, да речам, запоставува со тие примопредавања, кој стопанисува, како стопанисува, и сега веќе неколку години е затворен, што е голема штета не само за љубителите на планината, туку воопшто и за оние најмлади, што туку сакаат да ги откријат тие убавини, а таму тоа е на дофат на Пелистер, до него има асфалтен пат и може помасовно да се користи, има игралишта, има и други придружни објекти, на вистина што не може, еве веќе неколку години, да се најде некое разбирање објектот да биде ставен во функција. Пред повеќе децении планинарите со ентузијазам ги граделе објектите низ Пелистер. Денес сме сведоци на нивно уништување. Планинарскиот дом Копанк изгоре пред 9 години и не се обнови. Ловечката куќа изгоре оваа зима, а Светла иднина нема да го дочека ни детското одморалиште, доколку биде и натаму оставено на забот на времето.